Само во вториот бран, компаниите во просек вложуваат речиси иста сума колку што секој денар кој што го вложуваме буџетски средства, компаниите вложуваат во инвестицискиот проект свој еден денар. Вкупниот износ на инвестициите во домашната економија со вториот бран изнесува повеќе од 800 милиони денари. Со тоа, во рамки на третиот столб од Планот за економски раст за 2018 година, реализираме вкупен обем на инвестициски проекти во економијата од повеќе од 2 милијарди денари. Радува и фактот што IT секторот е водечки, меѓутоа во рамките на вториот бран имаме проекти од 16 различни индустрии, меѓу кои енергетиката, машинството, земјоделието, здравството, а имаме компании од сите делови на Македонија. Посебен поттик е тоа што овие проекти ќе ангажираат 385 лица, од кои што 85 се нови вработувања, притоа компаниите ќе исплаќаат плати кои што се двојно над просекот во државата.